Денеска Советот на Општина Прилеп донесе одлука за формирање на ново јавно предпријатие, кој што ќе има обврска, односно дејност во енергетиката, односно енергоприлеп. Тоа ќе се занимава со дејност за да го подготви целокупниот терен за имплементација на гасоводот на територијата на Општина Прилеп. Знаете дека тоа е едно од предизборните ветивоене кое што ние како владеачка партија го дадовме пред граѓаните на Општина Прилеп и ги правиме сите подготовки кои што се однесуваат во тој правец, а тоа е да ги извршиме сите подготовки, физибилити студија, испитувања и да го подготвиме теренот се со една цел да бидеме подготвени за имплементација на гасоводот на подрачјето на Општина Прилеп. Знаете дека гасот е природен енергенс кој што е поевтин за разлика од другите енергенси и сите заеднички се стремиме ние поготово како владеачка партија што побрзо да го имплементираме гасификацијата на подрачјето на општина Прилеп. Таа е надлежноста на ова јавно претпријатие кое што има обврска во наредниот период максимално да се организира, да се подготви. Знаете дека постапката за формирање на јавно претпријатие е подолга. Ќе имаме обврска ние во период кој што престојпа на таму да го утврдиме статутот, да утврдиме точната дејност на ново јавно претпријатие, да се изберат управни органи кои што ќе раководат со овој претпријатие, се со на цел да биде максимално подготвени како општина Прилеп за имплементацијата на подрачјето на општина Прилеп, имплементација на гасификацијата на подрачјето на Општина Прилеп. Денеска Советот на Општина Прилеп донесе одлука за измена на распоредот на буџетските средства. Знаете дека подрачјето на Општина Прилеп во јуни беше зафатено со едно сериозно невреме, каде што граѓаните во областите кои што беше ова невреме претрпеа сериозна штета. И ние како одговорна локална самоуправа, заедно со градоначалникот, презедовме обврска дека во рамките на можностите на буџетот на Општина Прилеп ќе одвоиме средства, се со на цел да ја ублажиме штетата која што ја претрпеа овие граѓани со ова невреме кое што беше во јуни месец. Од страна на буџетот на Општина Прилеп се одделени 6 милиони денари. Јас како председател на Совет на Општина Прилеп ги задолжив комисијата за финансирање и буџет и комисијата за елементарни непогоди во најбрз временски период да утврдат начинот на распределба на овие средства. Знаете дека Советот, локална самоуправа не се надлежни да извршат обештетување на овие граѓани зафатени со најразлични елементарни непогоди, но сепак на добра воља на Советот на Општина Прилеп денеска се донесе одлука во која што му го ветивме на граѓаните, тоа го исполнивме во рамките на можностите на буџетот на Општина Прилеп се одвоија 6 милиони денари, се со на цел да ублажиме во рамките на нашите можности штетата која што им се беше нанесена на овие граѓани на нивните земјоделски култури. Дополнителна надлежност има второстепената владина комисија. Знаете дека ние ги изготвиме сите потребни документации и елаборати. Тоа е доставено до второстепената владина комисија и тие во најбрз временски период ќе извршат обештетување на овие граѓани. Знаете дека Владата на Република Македонија преку второстепената комисија има обврска да изврши обештетување на сите жители, односно граѓани кои што имаат претрпено штета со вакви елементарни непогоди. Денеска Советот на Општина Прилеп одвои средства од буџетот да изврши пренамена, одвои 1.200.000 денари за помагање на ракометниот клуб Прилеп од Прилеп. Знаете дека спортски ние како локална самоуправа се трудиме што повеќе доделиме средства за да ги помогнеме спортот во градот. Знаете Прилеп дека е ракометен град и во рамките на можностите кои што ги имаме, така и почнаме, така и ќе продолжиме да вршиме инвестирање во делот на помагање во спортот, така и овој ракометен клуб Прилеп кој што е бренд за градот, ќе одвоиме средства се со цел да помогнеме во рамките на нашите можности. Овие се средства кои што ги одделуваме сега во нареден период, на буџетска година, во рамките на можностите и кондицијата на буџетот ние ќе одвоиме и дополнителни средства. Денеска Советот на Општина Прилеп ги донесе тримесечните извештаи на јавните комунални предпријатија Пазар и Прилеп, на јавното комунално предпријатие Комуналец, јавното комунално предпријатие за просто урбанистичко планирање, јавната општинска установа Дом за стари лица. Она кое што е факт, а тоа се покажува и со овие квартални извештаи, дека домаќинското и ревностно работење на менаџерските тимови, за кои што ги воскресна, да ви кажам, во овие јавни комунални предпријатија, продолжува позитивниот тренд на финансиското работење на овие јавни предпријатија. Тоа се покажа и со овие квартални извештаи кои што беа на денешната седница на Совет. Тоа покажува дека со едно домаќинско работење, со едно ревностно и посветено
однесување од страна на менеджерските тимови, финансиската кондиција на јавните предпријатија може да биде во една вака под добра ситуација. Денеска Советот на Општина Прилеп донесе одлука за формирање на паралелки со помал број на ученици. Знаете, дека основните и средните училишта имаат доставено до Министерството за образование барајна за одобрување на реализација на настава на паралелки со помал број на ученици. Тоа е постапка која што оди до Министерството за образование. Министерството за образование даде согласност на овие паралелки, а Советот е крајната инстанца која што дава одобрение за формирање на паралелки со помал број на ученици на општинските и средните основни училишта. Знаете дека на секоја седница ние како Совет максимално се трудиме во најбрз временски период да им зеземе на граѓаните кои што имаат потреба од легализација на бесправно изградените објекти, така да денеска имаше повеќе точки кои што се несуваат на оваа проблематика, и ние во најбрз временски период изнегуваме пресет, така да денеска имаше на сите барања кои што беа доставени до Комисијата за урбанизам, тоа преку незе до Советот на Општина Прилеп, им беше излезено во пресет нови граѓани и беа усвоени барањата за легализација на нивните бесправно изградени објекти. На денешната седница на Совет беа поставени и три точки кои што се несуваат на работата на јавното комунално предпријатие водовод и канализација. Со оглед на тоа дека советниците побара дополнителна информација полно постојат на овие точки, денешната седница беше прекината и ќе биде во најбрз временски период, неколку дена, ќе има продолжение на нова седница за да се разгледат и тие точки кои што ние денеска ни разгледавме на оваа седница.